Агенцијата за храна и ветеринарство им излезе во пресрет на барањата на одгледувачите на пчели и го продолжи рокот за спроведување на пописот на преземени пчелни семејства до 15 јуни. Оваа информација денеска на својот официјален Facebook профил ја соопшти министерот за земјоделство Аријанит Ходжа. Со донесување на правилникот за дополнување на правилникот за начинот и постапката за идентификација и регистрација на пчелите, пчеларите кои досега не ја спровиле ова активност во пчеларниците, тоа ќе може да го сторат до средината на месецот и бројната состојба да ја пријават до ветеринарното друштво со кое имаат склучено договор, пишува министерот Ходжа. Собствениците на пчелни семејства да пријават кај своите матични ветеринарни лекари во ветеринарните друштва состојбата на преземени пчелни семејства. Тоа е факт кој е поврзан со пријавувањето за субвенции што ги добиваат од државата и после тоа платежната агенција на основ на тие преземени пчелни семејства им исплаќа на сточарите или одгледувачи на пчелни семејства конкретно им исплаќа субвенции. Ова година субвенцијата е поголема од претходните години и би кажал, од тие 800 денари до 99 пчелни семејства, а порано беше 600 денари. Значи, има една друга новина во ова година, 2021 година, бидејќи влезено е во годишната наредба за здравствена заштита и благосостојба на животните, да се врши клинички преглед на семејствата. Клиничкиот преглед се должни да го направат ветеринарните друштва. Додека пописот беше должен, значи пописот е должност на одгледувачот да го пријави кај својот матичен ветеринар. А клиничкиот преглед се должни ветеринарните друштва и тоа после оди во информативниот систем, ветеринарно-информативниот систем на Агенцијата за храна и ветеринарство и тој влегува како годишна, бидејќи веќе во годишната наредба за здравствена заштита на животните и тој влегува во сила исто така од 1 април некаде до 30 септември ќе трае кој е ветеринарно друштво и кога ќе може сам ќе си го определи времето за работа на тој годишен план, односно за клиничкиот преглед на пчелните семејства. Евидентирањето на бројната состојба на преземени пчелни семејства во ветеринарно-информативниот систем на Агенцијата за храна и ветеринарство е услов за аплицирање на одгледувачите на пчели за добивање земјоделски субвенции.